Во дезориентираното и раштимано јавно претпријатие во Делчево, краевите на работа не можат да се фатат, бидејќи со години ништо не е во ред. Сепак, една од малкуте светли точки е Горан Узунски, комуналниот работник кој има 53 години и во последните 5 години откако работи е негов вистински херој. За него велат дека секогаш е таму кај што треба и на најдобар начин и со ентузијазам на невидено ниво ги исполнува своите обврски. Јас, кога гледам у 6 и пол сабајле од фирмата, ја одам со срце. Јас со сите ми деца и коли ми свиркаат, се такова, и ме поштуваат сите, значи, оти, да, на пример, ако земе да кршиш, да бегаш, да се криеш, никој те, ама шом ти гониш работата и мора да си добар со сите. Јас сам учен човек, ја не сакам кад некој да се тепам, да се карам. За Узунски, посилно од редовната плата и немањето основни услови за работа е обврска кон граѓаните. Ме ме мачија 5 години, додека да те сами осигураа, на 24 јули ме осигураа. И тоа со силни маки работи, видео оти не работам, затоа ми па иначе ќе ме направеше како други. Ама ја оти работам и затоа ме оставија. И покрај ваквиот став, што тој едвај доби решение за редовен работен однос, новиот градоначалник го награди со неговата прва плата. Ме цела година пратил, исто како вие, и тие што новинарите ме пратат. Те сакам, јас варне, јас си гонам работата што има тука, канички сега ги соберам и викам, идеме пре там след на мостот, не е важно, вика, ние, вика, лажеме, вика, пратениците тие такова, викам, чичко, извини, јас на никој не сам бркал у џебот, ако дадат, дадат, ако не, јас сам пак Горан Узунски, ја не може да бидам куче и така. Големиот ентузијазам не остана ниту од граѓаните, па угостителот од Делчево за него обезбеди секојдневно бесплатен оброк. Примерот на Горан Узунски, кој вели дека е Божјо чудо по преживеаниот удар од гром на само 18 години, е сеќавање на едно друго време кога примерен беше ентузијазмот, но и доказ дека искрениот труд и желба сепак ќе бидат наградени.